Во модуларната ковид болница во Гостивар се поставува централен довод на кислород, поради што од пред два дена пациентите оттаму се префрлени на инфективно, каде централниот кислороден систем е веќе завршен. На инфективното одделение моментално се лекуваат 21 заболен. Од нив, шест се на кислородна поддршка, а состојбата им е релативно добра, информираше раководителот доктор Ратко Наумовски. Значи, тие што се на кислородна поддршка се во релативно добра општа состојба, останатите се во добра состојба и рачунаме деновиве да ги испишеме. Ние пред два дена се префрливме на инфективното одделение од модуларната болница, бидејќи беше ставено централен кислород, и ги префрлиме сите пациенти на наше одделение, се додека не се завршат и централниот кислород и во модуларната болница и понатака после и модуларната болница повторно ќе активираме. Лекарите бележат дека периодов има благо намалување на бројот на амбулантски случаи. Освен вообичаените симптоми на ковид, како покачена температура, малаксаност, кај некои диареа, карактеристично е што пациентите сега зачестено се жалат на болки во грбот. Малаксаност, болки по цело тело, кадење, повраќање, некој пролив. Често имаат болки во грбот, во вратниот дел на кичмата, гледам пациенти, и можам да кажам дека е лесно намален бројот на амбулантски случаи. Меѓу заболените од 35 години, 40, нема помлади, значи, помлади пациенти, тука се движат, значи, од 40 нагоре. Освен на инфективното, пациенти со ковид во гостиварската болница се лекуваат и на интерното одделение, кое има услови за централен кислород. Според последните податоци од Министерството за здравство, вкупната бројка на хоспитализирани ковид пациенти во Гостивар е 46. Активно заразени со коронавирус на подрачјето се околу 500 лица.